Комисијата, составена од претставници на локалните медиуми, денеска го изврши изборот на најдоброто во спортот во општина Кочани за 2018 година. Новинарите гласаа за предлозите кои пристигнаа до Одделението за општи дејности и кои беа поместени во материјалите. По метод на бодување, Комисијата за спортист на годината на општина Кочани со максимален број на бодови го избра Тоше Антов, член на Планинарското спортско друштво Осогово, кој воедно се вбројува меѓу најдобрите планинари во државата. Втор е гимнастичарот Стојан Атанасов од Клубот за гимнастички спортови Кочани, а трет каратистот Ѓорги Петров од Карате клубот Партизан. Кај девојчињата најдобро пласирана е Мартина Шахинова од Карате клубот Партизан. Во категоријата млад надежен спортист титулата ја понесе шахистката Јована Давиткова. На втората позиција е Филип Стојанов од Карате клубот Партизан, а на третата Петар Ивановски од кошаркарскиот клуб Баскет Дино. Кошаркарскиот клуб Баскет Дино е избран за најуспешен клуб во 2018 година. Втор е Планинарското спортско друштво Осогово, а трет е Клубот за гимнастички спортови Кочани. За најдобар тренер е избран Николче Колев, тренер на Клубот за гимнастички спортови Кочани, пред Сашко Лазаров од кошаркарскиот клуб Баскет Дино и Оливер Коцев од Карате клубот Партизан. На предлог на Комисијата за спортски работник во 2018 година е избран Благој Чокаров од Клубот за гимнастички спортови Кочани. Покрај тоа, комисијата одлучи постхумно да му додели благодарница на неодамна починатиот спортски коментатор Венцислав Симеонов Брацо за неговиот придонес во афирмацијата на спортот.